Почитуван подпредседателе, почитувани колеги, почитуван заменик министер, повторно вие све оставија сам тука, министерката дојде, прочита експозе, кој што предпоставам никој не го слушна, затоа што веднаш по незиното излагање скоро цела сала да се испразни. И мене ми е жал што не остана тука, барем малку да продискутиравме околу работите кои што беа. Добро, сепак не ни удостои на расправата по амандманите, но еве, сега од кога ја спомнав одговорница, веројатно надвори да алармира и дојде, секоја чест министерке, добро дојдовте. Не знам дали до сега ја следевте дискусијата. Не мислам дека имаше нешто многу нови работи и вие и самите во вашето експозе ги признавате практично грешките кои што првично ви беа проектирани со буџетот и сите ние ви велевме дека буџетот кој што го донесовте на почеток, практично на крај на минатата година, за оваа година, дека не е реален и дека е буџет кој што ќе направи енорен пораст на трошоците, без и дополнително ќе предизвика задолжување. И вие искористивте еден термин кој што во последно време и вие, и премиерот, и другите повидни функционери од власта често го користат само за да оправдат некаков неуспех или недостигнување на претходно декларираното скаливо во однос на нешто, а тоа се новите услови. И навистина не ми е јасно кои се новите услови за кои што зборувате, па ве натерале таквите услови да проектирате еден ваков ребаланс, каде што, замислете, долгот на отплата на годишно ниво ви изнесува 300 милиони евра, исто колку што ви изнесува, малку повеќе до душа, онолку колку што одвојувате за НАТО. Па, еве ви ги трошоците, каде непродуктивно трошите. Значи, вие одвојувате 4% од бруто домашниот производ за НАТО, 4% за НАТО, а во исто време имате дефицит од 4,1%. Па, министерке, мислам дека приоритетиве треба на вистина да се ревидираат и да се види дали е многу паметно целиот наш дефицит ние да го инвестираме за купување на оружје и за финансирање на оние меѓународни мировни мисии на Соединетите американски држави практично, каде што одат и убиваат по светов, или пак тие пари да ги вложиме тука, да не мора да имаме волкав дефицит во најмала рака. И да не мора да отплаќаме волку долгови колку што отплаќаме. Вие сега последно премиерот или вие не ме фаќајте за збор, но некој од владата најави дека ќе се задолжувате во во Манав. Вие останавте да не се задолжите уште во Трново. До каде ќе се задолжуваме вака? Зборувате за развој. Буџетот, особено ребалансов, ниту е развоен, ниту има план за економско зајакнување, а најмалку од се е домакински. Буџетот, почитувани колеги, е најискрениот политички документ на секоја власт. Зошто? Поради тоа што секоја власт декларативно се залага за се најдобро. Се залага за култура, се залага за заштита на жртвите од насилство, се залага за екологија, апсолутно се залага за безбедност, за енергетска независност. Но буџетот е документ тој кој што покажува дали на вистина ова се приоритети и заложби на една влада. Буџетот на оваа власт покажува дека сите нејзини декларации се само фарса, буквално. Значи, вие
не може да зборувате од една страна за безбедност и тоа да го нарекувате инвестирање во еквипмент, опрема воена за НАТО, а вие да ги заборавите луѓето кои што на грб ја носат, живите луѓе ја носат безбедноста. Пожарникарите, опремата за нив, касарните, мензите каде што војниците екзистираат, граничните премени каде што работат полицајците. Значи, вие се тоа го занемарувате и велите дека инвестирате во безбедноста со тоа што купувате оружје за воено-индустријскиот комплекс НАТО. Вие зборувате за култура, но културата ја сведувате на манифестации кои што потоа се чудите како се само еднојазични и тоа не на официјалниот јазик на државата. Па почитувана министерке, културата ја создаваат институциите, а вие ги заборавате институциите. Кога зборам институциите, не во смисла на институции формирани како такви, туку во нивните згради. Идете во театарот во Куманово, идете во Младинскиот дом во Струга, Младинскиот дом во Струмица, идете во Младинскиот дом во Штип, погледнете ко Прилеп, нема адни театар, затоа велам театарот. Значи, погледнете ки нашите театри. Тие институции се тотално заборавени, скапуваат и вие културата ја сведувате на манифестации. Манифестациите се само политички параван каде што вие глумите дека правите некакви си културни настани. Не, напротив, манифестациите ќе ги направат самите институции кога истите ќе застанат за здрави нозе. Не е доволно само да го смените најнеспособниот министер за култура кој што досега Република Македонија го имала. Потребно е да ги промените неговите политики и она што го направи со културните работници. Како и буџетот, како што ви спомнав претходно, така и сега неговиот ребаланс практично за кој што расправаме, доказ дека владата не управува никако стратешки, напротив, само делува реактивно, не планира развој, туку купува време, не создава вредност, туку распределува трошок, буквално. Таму ќе се потроши повеќе, тука помалку, колку да се купи утре за да се помине денес. И тоа најдобро се гледа од самата структура на буџетот, почитувана министерке. Дефицитот, како што кажав, расте на 4,1% од БДП. Тоа значи дека владата не го затвара буџетскиот јаз кој што го има, напротив, го проширува, не ја стабилизира фискалната позиција на државата, туку ја турка во уште понатамошна подлабока зависност од задолжување. Не знам на вистина каде понатаму ќе се задолжувате, веќе сме премногу задолжени и на вистина не сметам дека е добра идеја да се почне со вакви мали задолжувања како што коцкар се задолжува во најголемата криза по малку од сите пријатели и роднини, па така и вие да почнете по приватни домашни банки, општини, па може би и ќе стигнете до општина Трново да побарате задолжување и од таму. Кога велите новите услови, претпоставувам, мислевте за кризата на Блискиот Исток и кој што предизвика енергетската, основно нафтената криза. И токму поради тоа имате енормен пад на приходот од акцизи. Зошто? Поради тоа што владата донесе една антикризна мерка со која што им ги намали акцизите на компаниите кои што го увезуваат ова добро. Зошто? За профитот и понатаму на крај на оваа билансна година да им остане ист. Практично антикризната мерка беше дека профитот за да остане ист на компаниите кои што го увезуваат ова добро, компаниите во оваа индустрија, компаниите во нафтената индустрија практично, кои што сите ги знаеме кои се, за кои што имате за дел одредени нив од тие компании имате десетици пресконференции, им ја намаливте акцизата, за сега да кажете дека новите услови се тие кои што налагаат приходите од
акцизите да бидат драстично намалени, па со тоа и да се зголеми дефицитот и понатаму да продолжиме со задолжување. За јавноста да биде појасно, само да кажам кај има најголемо додавање на пари, па мислам дека сите претпоставуваат, тоа се пари за локална инфраструктура, проекти во општините. Тоа се пари за оние патишта од по 3 до 5 километри, кои што после година-две, која од општините ќе побараме детална документација, како на пример кисела вода, немаат детална документација за патот, а тој после 3 години од негова реконструкција во средината се направил огромен процеп. Тоа се оние пари по општините кои што вадат бекатонки кои што се ставени пред 5 години и ставаат нови и колку толку зелени некои скверови плоштадчиња во малата ги претвараат како копатила. И ако ги видите тендерите на општините во однос на овие проекти, кои што патем ги запишуваат како капитални проекти, ќе видите дека исто практично како и тендерите на централната власт, тие по 2-3 пати се тендерираат. Значи не можат да предвидат во првиот тендер колку навистина тие ќе бидат. Еве, земете го, например, она плоштадче на општина Аеродром што е позади Капитол, ќе видите дека тој 3-4 пати е тендериран. Еднаш се предвидела една сума, па пораснала за дупло, па не стигнало по трет пат, предпоставувам, веројатно ќе се случи и четврти пат, додека тоа 100% се финализира. Истото се случува и со реконструкција на училишните објекти, истото се случува и со реконструкција на патишта, а еве видовме дека истото се случува и за правење на водоводи по општините. Практично овие пари, каде што имате најголемо зголемување, се пари за кои што најлесно се пумпаат во приватни джебови преку јавните институции. Се скроено во овој ребаланс е онака да политички се преживува, да бидам до крај прецизен, речиси 3 пати поголемо има зголемување на приходите, и ова не е развојна политика, почитувана министерке, тоа е трошење на пари што ги немате, односно што ги немаме сите, и веројатно во иднина ова трошење ќе кошта многу повеќе од она што денес би чинело доколку се скратат одредени инфраструктурни проекти, особено доколку се скратат непродуктивни трошоци како што е вашето енормно инвестирање во НАТО. Овој ребаланс навистина не наменува ни самата економска логика на државата, не зборувам за вашата, која што сега ја имате отпочнато, туку и за другите влади предходно. Имам интегритет и слобода тоа да си го кажам, затоа што не сум учествувал во ниедна влада предходно и практично вие ниту со буџетот, ниту со ребалансов, воопшто не наменувате економската логика на тоа како функционира државата и како функционираат јавните финансии. Напротив, целосно се потпирате на задолжувањето, не го менувате воопшто моделот на јавна потрошувачка, не правите нов производствен, енергетски или институционален капацитет, само ја продолжувате старата практика на да земете долгови, да ги зголемете расходите, да префрлите пари од едно место на друго, од шупло во празно, и така да направите некаква си атмосфера каде што ќе може да исечете по некоја лента и тоа да го наречете развој. До сега скоро сите влади некако преживуваа од буџет до буџет, а некои влади, Бога ми, беа и од кампања до кампања, но за вас најголемата карактеристика изгледа ќе биде дека од ребаланс до ребаланс. Јас не верувам дека до крај
ќе издржи овој буџет. Мислам дека ќе имате уште еден ребаланс. Доволно е лош показателите и во овој ребаланс. Се надевам дека во иднина, кога ќе окроиме буџетот за 2027 година, а тогаш и на вас, почитувана министерка, ќе ви биде многу потешко, поради тоа што веќе лимитот за задолжување го има постигнато плафонот. Документов кој што пред нас го имаме за ребалансов е политичко преживување со јавни пари. За жал, мислам дека оваа влада нема да преживее до крај на 2027 година и овој ребаланс очигледно дека се заснова на план за финансирање на проекти кои што ќе имаат задача да го спремаат општеството, а и самите партиски чинители во власта за предвремени парламентарни избори. Благодарам.